Охридското езеро лежи во југозападниот дел на Македонија. Басенот на езерото е ограничен од три страни со високи планини, и тоа на северозапад со планината Јабланица, на запад и југ со Мокра планина, на исток со Петрина и планината Галичица. На север, басенот е ограничен со рамништето на Охридско-Струшката котлина. Две третини од езерото и припаѓаат на Југославија, а една третина на Народна Република Албанија. Тоа е долго 30, а широко 15 километри, со длабочина од 294 метри. Брегот на езерото е разгранет и е богат со песочни плажи, како и многубројни клифови и поткапини на источната и западната брегова линија. Иако се наоѓа на релативно голема надморска височина од 695 метри, сонцето го грее 300 дена во годината, а по својот топлотен режим Охридското езеро се вбројува во субтропските езера, бидејќи тоа преку зимата никогаш не замрзнува. Во поглед на провидноста на водите, езерото спаѓа меѓу најпровидните езера во Европа, со 22 метри во месец јуни. Климата на Охридското поднебие се одликува со изменет медитерански карактер, условена од медитеранските влијанија од запад и големата количина на езерската вода која делува по пат на еден џиновски термостат. Своите води езерото ги добива од многобројните крајбрежни и сублакустриски извори. Најголеми крајбрежни извори се изворите на Дрим кај манастирот Свети Наум и познатите Билјанини извори кај Охрид. Водата од езерото истекува преку единствената истека Црни Дрим кај Струга. Езерскиот басен, со многобројните и доста сложени животни услови, постојано го регулира опстанокот и развитокот на занимливиот жив свет, кој по оригиналност и богатство не заостанува зад живиот свет на Бајкалското езеро на Далечниот исток и езерата Тангањика и Њаса во Африка. Заради ваквото свое богатство, Охридското езеро е наречено и музеј на живи фосили. Проникливите очи на многуте биолози, а особено на академикот Синиша Станковиќ, со децении бдеа над езерото, барајќи го одговорот на прашањето од каде се сите овие оригинални живи организми, од кои поголемиот дел се архаични и на кои езерото им е вистинско живеалиште. Почнувајќи од брегот па се до најголемите длабочини, езерото од голото око, ненаоружено со оптички инструменти, крие големо богатство на живи организми. Во крајбрежната зона, каде што животните услови се најразлични, животот е многу буен. Во структурата на оваа асоцијација влегуваат разновидни суштества, од најпримитивните едноклеточни, пред се сапрофитни бактерии, едноклеточни и повеќеклеточни сино-зелени, зелени и црвени алги, нижи едноклеточни животни, разновидни црви, ларви од инсекти, школки и полжави, па сѐ до организми со совршена градба како што се висшите растенија, рибите и птиците. Додека еден дел од организмите е врзан за дното, другиот активно или пасивно се движи низ езерската вода. Тоа е заедница на таканаречениот фито и зоопланктон. Оваа органска маса претставува основен извор на храна за сите поголеми животни, до риби и птици. Природните убавини на езерото низ вековите биле надополнувани со споменици на културата, посебно од времето кога на неговите брегови дошле да го шират христијанството учениците на словенските просветители Кирил и Методи, Свети Климент Охридски и Свети Наум. Од манастирите кои тие ги изградиле, првиот во близината на Самуиловата тврдина, вториот на изворите на Дрим, денес останале траги кои зборуваат за широката просветителска активност меѓу словените од овој крај. Низ бурните времиња на пропаста на Самуиловата држава и сведувањето на патријаршијата на понизок степен на архиепископија, на бреговите на езерото се одвивала значајна градежна дејност, посебно на културни објекти, при што биле градени или обновени повеќе значајни цркви, меѓу кои секако најголемо значење има црквата Света Софија од 11-тиот век, црквата Свети Јован Канео од 13-тиот век, црквата Света Богородица Перивлептос, изградена 1295 година и живописана од прочуените средновековни зографи Михаило и Еутихие. Освен овие, во Охрид биле изградени и многу други значајни споменици, почнувајќи од периодот на 14-тиот до крајот на 19-тиот век. Денес, Охридското крајбрежје го красат и нови градежни објекти, кои со својот изглед ја следат и успешно се вклопуваат во старата градска архитектура. Така, човекот и езерото другаруваат со векови, а тоа другарување ќе продолжи и понатаму, ако човекот настојува да го разбере езерото и да го почитува неговото милениумско постоење.